30 години е навистина долг период, особено кога ги гледаме сега наназад работите што сме ги правеле, три децении, како се развивала креативноста и на Балканот, и во Македонија, и во светски некакви рамки. Некои работи ни се смешни сега кога ги гледаме од оваа перспектива, а за некои си викаме, стварно сме биле многу прогресивни и многу храбри, и ние сме агенцијата која што го донесе титаниумскиот лав, значи свој видниот Оскар во нашата advertising индустрија, значи тоа е светски признание, имаме повеќе од 115, 120, мисля, че ни меѓународни награди, што за нас е многу, секојаш било некаков двигател, дека без разлика што доаѓаме од многу мала држава, која што никој не ја смета за сериозна на сцената на големите адвертайзери, имаме многу помалку, имаме комерцијални клиенти со многу помалку буџети кои што во споредба со светските, меѓутоа ги носиме светските награди во Македонија. За нас е доказ дека без разлика што даеме од мала држава со мали буџети, со малку луѓе, дека кога станува збор за креативноста, нема граница. И може би тоа што даеме баш од овие простори е доволно само по себе да бидеме малце по-креативни во начините на кои што се изразуваме и функционираме генерално, затоа што на Балканот секој ден е преживување, па некако во креативна смисла која тоа ќе се стави во некаква шема, може да биде дури и забавно.